Здраво, дечки! Сум заборел да давам најава на видеа само стримом и глупости, леле, само стримам еднаш пуштив стрим. Дечки, вака сега, 10:40 дојде, вечерно време. Јас против Конор Мегрегор ќе се тепам вечерва, ќе имаме спаринг. Се надам нека ќе издржам 7 секунди, тоа е против Мандар. Е, сега, дали со Мандар, дали со Конор, исто му доаѓа. Идеме да го земеме Мандар и одиме да видиме што ќе направиме вечерва. Ја мислам дека ќе го сгазам од мавање. Цел живот ми се курчи и конечно дојде време да се измаваме мушки. Ќе видиме се тоа како ќе изгледа. Еве го дечко до шокјаре Кјотек денеска. Мандар, како се чувствуваш, кажи ми? Не се силе за што ќе те бутнам за 5 секунди. Не, ќе плачеш. Кјотек јадеш. Кажи ми, дали твојот тренинг цел живот војска ќе се исплати вечерова? Војската не ме научи на бокс. Што те научи? Тренинг. Улицата. Ако те тепа еден јутубер вечерва, види се, јас те прашав, правиме спаринг или правиме борба? Спаринг сад, дека спаринг, горе така, правиме борба, кажи да знам. Не правиме борба. Ајде идеме у клуб. Еве сме подготвени за пазарна инспекција да дојде да ни направи тука шахмат. Како си брат? Ја ниц знам што е зао и ниц знам што е ракај. Најди си бандажер. Не знам што се, што да правам? Бандажер, бе, да ти бандажер да ми заврзат на очите. Дај ме брат, кажи са, кај? Брат, најди. Педере, значи от старт, значи прави иле. Неќе да ми помогне кога постава противник, затоа ќе го јаде у ринг. Ќе го пуши у рингот, ќе го прави блап, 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 блап. Не се ли брза поборадите, још и ме се мараш, брат? Ама валјај, нема ми треба. Што ти е многу кратко ова се шо. Ќе го јаде. Зашо е, господе? Морам да почнам кардио да правам. Иди го.
40 sekundi ne izdrži. Kratka pauza. Ovo je dečki, u stvari, bodybuilding. U stvari, samo izgledate dobro, a nema za brat ni kondicija ni ništa. Ne izdržav 2,5 minuta. Nema vidio. Ne možem da stojam. Aj. Evo, dečki, u stvari, kako ne treba se siliti u život, pošto boksov je mnogo poviš od udiranja boksovi samo. Evo da vidite sad pa padnu na nesvesta javno. It was at this moment that he knew he fucked up. Au, pičku, ma. Ale peda, nesi normal. Сакаш вода? Сакаш вода ли бе, зуб? Стой. Стой. Ема ми го задва мозокот, брат. Смехуто. Брат. Извади ја вода, не можам да гледам, брат. Ау, ова си ми ти утре модри кинеш. Ау. Ми ме челото. Шо? Како ми ја даде, брат, не се веро. Ти е тога сега тетоважи и мускули? Не, къв. Не те прават ја. Е! Не, бабе! Ништо, дечки. Вера зачара Конор Мегрегор вече, но... Следен бъд поишелям, ние затрена, брат, под око. Това е, ставайте. Чеги, сон, чеги. Сърце не ги светло? На така сърце. Облека. Деч, колко да ми го... Не, е, бе, да, да ти отечеш. Ти отечеш. Да, отечеш. Браво. Ай, дай отива, ако ще си тепаш. Не се силията на логия, ще тренират 10 години. Ставайте лайк и субскрайб. Big body thing, I've sex. No phone calls, just text.